Комисијата за заразни болести на состанокот одржан утринава предлага олабавување на мерките за заштита од COVID-19. Согласно нивната одлука, од 1 јуни маските на отворено нема да бидат задолжителни, да се укине забраната за групирање на повеќе од 4 лица, како и дозвола за организирање на свадби до 100 гости. Одлуките од состанокот на Комисијата за заразни болести ги објави министерот за здравство Венко Филипче на својот Facebook профил. Утрово од состанокот на Комисијата за заразни болести донесена е одлука до кризниот штаб да се достави предлог за понатамошно олабавување на рестриктивните мерки. Пандемијата стивнува и од недела во недела се намалува бројот на активни случаи. Комисијата до кризниот штаб ќе ги предложи следниве олабавувања. Од 1 јуни заштитните маски да не бидат задолжителни на отворено, маските на сите затворени места, јавен превоз и секаде каде не може да се одржува препорачена дистанца остануваат задолжителни. Да престане да важи забраната за групирање на отворено, при групирање на повеќе лица останува препораката да се носат заштитни маски. Да се дозволи организација на свадби и прослави на отворено со максимум 50% исполнетост на капацитетот во отворениот дел, но не повеќе од 100 гости. Максимум дозволен број на гости на една маса да биде 6. Спортските надпревари кои се играат на отворени терени да се играат со публика, но со максимална исполнетост од 30% од капацитетот на стадионот. Да им се дозволи на угостителските објекти да примаат по 6 гости на една маса, додека сите останати рестрикции за нив остануваат на сила. Полицискиот час останува на сила, пишува Филипче на Facebook. Во текот на оваа и следната недела, Комисијата за заразни болести во соработка со организаторите на настани ќе работи на прецизирање на протоколите за одржување на настани и концерти на отворено, а по 15 јуни, според договорените протоколи, ќе биде дозволена и организација на ваков тип настани. Состојбата е стабилна, но искуството ни покажа дека многу лесно може да се влоши доколку не се почитуваат мерките онака како што се предвидени. Затоа апелирам до стопанските субјекти и граѓани целосно да се придржуваат до препораките, истакна Филипче. Комисијата за заразни болести овие предлог мерки ќе ги достави до кризниот штаб, а последниот збор ќе го има владата.